Почитувана колешке, благодарам на репликата. Да разјасниме за јавноста, најпрво стануваше збор за амандман кој што го усвоивме сите. Точно е, како што рековте, товарот на докажување кај носителот на јавна функција паѓа врз тужителот, меѓутоа каде ја направивме промената? Се направи промената каде? Во ставот 3 пишуваше: ако тужениот докаже дека имал основани причини за изнесување. Зборот докаже се избриша, еве го стенограмот од Комисија за европски прашања, и сега текстот кој ќе го гласаме, ако тужениот имал основани причини за изнесување. Што е разликата? Ако товарот за докажување паѓа врз тужителот, тогаш товарот за докажување е врз тужителот. На овој начин, товарот за докажување беше врз тужителот, ама прво тужениот да докаже дека имал основано сомнение. Тој дел го отстранивме. Тоа беше поентата. Благодарам.